Дефинитивно сме на различни гледишта, не знам за вашата диоптрија, но очигледно е различна од мојата. Како и да е. Прво, драго ми е што барем се согласувате дека нема унифициран модел на кривичен законик и бидејќи во Европа нема унифициран модел, македонската влада нема право да става европско знаменце на ваквиот предлог. Да имаме унифициран модел на кривичен законик во Европа, тогаш може да имаме ние ваков проект. Но очигледно е дека овој проект се злоупотребува за друга политичка намена. И вие викате треба дијалог, треба расправа, треба консензус за кривичен законик. Ние, наместо да имаме дијалог, ние имаме протуркување на неевропски закон во три дена. Ќе имаше дијалог ако тука имаше јавна расправа со адвокатска комора, со Здружение на судии и со правен факултет. И тие да го кажеа своето мислење и ние да изгласаме некои подобрувања на кривичниот законик. Ова е политички проект на ДУИ и СДСМ за денот после губењето на власта.